Венко Филипче донесе одлука која беше очекувана и ја соопшти во Facebook статус во кој потврди дека ќе се кандидира за претседател на Социјалдемократскиот сојуз. Нашата партија е соочена со голем предизвик и ги поминува веројатно најтешките моменти од нејзиното основање. Ова е време кога многумина се прашуваат дали СДСМ ќе опстане и каква е иднината на партијата. Но јас силно верувам дека поразот треба да ни послужи како моќен катализатор за промени и обнова. Напиша Филипче: Мојата кандидатура е сеопфатен концепт кој прецизно ќе ја најавам наскоро, извести Филипче. Во следниот период ќе се посветам на дискусии и средби со членови и поддржувачи на СДСМ, но и низа поединци, групи и организации кои може да придонесат заеднички да ги поставиме темелите на обновата. Сакам да ги слушнам сите размислувања и идеи кои ќе помогнат да го вратиме СДСМ на победничките патеки и гордоста на нашите членови. На крајот, Филипче ги повикува сите да му се придружат на, како што напиша, ова патување за реформирање и зајакнување на Социјалдемократскиот сојуз.